Велик ден е еден од најголемите христијански празници по Божиќ, ден кога се празнува воскресувањето на Исус Христос и се слави победата на животот над смртта. Неговиот датум е подвижен, но секогаш паѓа во ден недела или после полниот месец и пролетната рамноденица. За овој празник се врзани доста голем број на обичаи, верувања, гатања, се со една желба да се обезбеди среќа и здравје за семејството, благодет, здравје на добитокот и се во чест на природата, вели етнологот Анита Ѓорѓиевска, раскажувајќи за значењето и обичаите кои постојат кај народот за Великден. Овој празник во себе содржи и црковни елементи, нормално и елементи кои се поврзани во чест на култот на природата, како што кажа зеленилото, и јајцето, кој што е од главните символи за празникот Великден. Јајцето е символ на животот, на крвта на Исус, на плодноста и содржи магиска и апотрофејска моќ. Велики четврток е ден кога се вапцаат првите јајца пред изгреј сонце, додека Велики петок е најтажниот ден во годината, вели Ѓорѓиевска. По Велики четврток самиот ден ни го најавува доаѓањето на празникот со тоа што денеска се практикува обичајот на бојлисување на црвени јајца пред изгреј сонце. Домаќинката станува рано наутро и ќе бојадиса црвени три јајца, кои што ќе ги менува едното за Господ, за куќата и за домаќинот. Ќе ги стави нормално пред иконата и ќе верува во неговата магиска моќ, ќе го чува една година пред икона, дека ќе му донесе јајцето на семејството здравје, среќа и берикет во куќата. Нормално тој ден, Велики четврток, е и ден кој што се споменува, кој црквата го споменува во подсетување на тајната вечера во чест на причеста. Велики петок, да почнеме значи вака по ред, Велики петок е еден од најташните денови за овој празник, бидејќи и сами знаеме дека тој ден е распнат Исус Христос. Така да и црквата овој ден го одбележува на еден симболичен начин, со еден импровизиран закитен гроб во црквата, на кој што верниците попладнево или преко дента нормално ќе додат и му се поклонат на гробот и ќе остават црвено јајце за среќа и за здравје на своето семејство. Богата празнична трпеза е неизбежен дел од празнувањето на Великден. Се подготвува од се по нешто. Ѓорѓиевска го честиташе празникот на сите верници и посака пред се здравје и мир, добри и убави мисли, да исчезне лошото и омразата меѓу луѓето и никогаш да не се загуби вербата во животот.